Враќање на антихеројот, првата официјална есен-зима колекција на брендот Папас беше презентирана на модниот викенд во Скопје, испровоциран од нетипичниот пристап за инспирација. Дизајнерот, битолчанецот Андреј Папас Ѓоргиевски, вели: модниот дизајн е уметност, треба сериозно да се работи. Најчесто црпам инспирација од книжевни ликови, што е случај и со оваа колекција. Упадај, јас сам допровоцитен и тоа беше и овој пат. Инспирација, инспирацијата ми одеја, кој знае, знае, кој не ке доќе, а вие лекцијата ке ќе му биде јасно. Инспирацијата ми одеја, не зима да се кучка со острови, да нешто взима да не се устрани, беше мистински предизвик се до тоа да го осмислам, да го обработам, да го разбувам и да испадне ова авангардна колекција. Богата палета од квалитетни материјали, обоени во крем нијанси, па се до потемни кафеави и црни тонови, прави да секое парче облека биде стилизирано и обогатено со раскошни текстури и суптилни детали. Женствената силуета и овој пат е истакната во креациите на Папас. Да се спреми еден ваков настан, колекција, ревија и се оно што е зад сцената е вистински предизвик. Среќен сум што можам да се потпрам на своето искуство, а заедно со тимот на модниот викенд, со ревијата успеавме да допреме директно до љубителите на модата, вели Папас. Должност, беше веќе време. Многу луѓе дошла кога, а и јас чувствувам дека потреба ова да се случи, кој беше предвидено да се случи, така да можам да само да најавам. Се гледаме до година. Благодарам се што се сакам со мене, многу ми било што се тука. Совршениот лик за колекцијата е секоја несовршена личност која се спротиставува на толпата. Колекцијата се занимава со внатрешниот човечки изглед кој го трансформира и бескомпромисно го прикажува онаков каков што е храбар, незапирлив, неуништлив. Да се освои толпата и да се продолжи заедно со неа е херојство, но храбро да и се заврти грбот и без двоумење да се продолжи е мисија на редкиот антихерој, додава на крај Ѓоргиевски. Црвениот килим на престижниот филмски фестивал Браќа Манаки, изминатите години е побогат токму со неговите гламурозни креации. Работеше и на евровизискиот изглед на Владко Лозановски во 2013 година, на стајлинзите на учесниците на македонскиот идол, на костимографијата на наградувани театарски представи, како Кралски игри, потоа представите Жени без мажи и ништо повеќе Трансферату, како и на популярното детско ТВ-шоу 5 плюс фамилија. Музиката на ревијата е на Димитар Андоновски. Талент, издање секси е темата на годинешното издание на модниот викенд. Можам да кажам дека ова годинешната тема на некој начин се совпаѓа со идејата што ја носи мојата колекција, а и со мене како професионалец. Во целиот овој хаос, каде поважни се се повеќе споредни работи, како што е краткорочното привлекување внимание на социјалните мрежи или злоупотребување на професијата, само да се создаде слика на некој лажен престиж, некако како да се подзаборава прави дека талентот е тој почетен импулс кој треба да се негува и развива. Талентот, примарен квалитет, значаен и единствен код на секој дизајнер, време е тоа да се истакне и да се вреднува на вистински начин, вели Папас. Колекцијата ќе биде достапна во неколку ателија на негови колеги, исто така ќе може да се разгледа и на неговата официјална веб страна, како и фан страната на Facebook, Папас.